утренски брифинг, слободен печат секогаш на страната на народот, а и Јове Кекеновски мислам дека е секогаш на страната на народот. Ако де се лажам, така ли е, господин Кекеновски? Па мислам повеќе од јасно дека е тоа. Бидејќи на Македонија тоа се обидува да го прави. Се видовме овдека пред 10 на 15 дена во ова студио, но не беше започната се уште кампањата. Сега ги добивате овие свои 15 на 20 минути. Затоа, каква е оценката, Јове, како се успевате ли да се пласирате во оваа прва недела од кампањата? Што ќе правите идната недела? Што се вашите проценки за тоа како се одвива целата предизборна трка? Значи, најнапред ќе морам да ве коригирам. Единствена Македонија е сегмент од коалицијата никогаш Северна само Македонија, а јас сум представник на Фроден во таа коалиција. Така значи, каде што поред нас две, Издруженијето на ветерани на ВМРО 1990 година и Тврдокорните, која е една граѓанска асоциација која што нели ја видовме, која што сериозно се спротивставуваше во времето кога пред кога се подпишуваше и по подпишувањето на преспанскиот договор и промената на името. Значи сите нас и покрај одредени разлики. Дека вие сте можеби единствената коалиција на десницата. Бидејќи се чини дека не се успеа да се направи поголема здружување на овие десничарски идеи кои што сега вака ќе останат може да раситнати, може тоа ќе ви се одрази на изборниот резултат. Па, така да, што вие успеавте барем да соберете 3-4 некакви фактори. За разлика од сите останати кои што ги промовираат и ги негуваат нели овие принципи, вредности и ставови кои што ги имаме, ние сме единствени кои што успеавме во оваа коалиција да собереме повеќе субјекти, иако морам да бидам објективен, се разговараше и со другите, меѓутоа ради X причини не успеавме да се усогласиме, мислам дека вината не е кај нас. Иако се одразува, сметам дека тоа најмалку ќе се одрази кај нас, бидејќи сепак имаме една поголема масовност во делот на субјектите во коалицирањето, а сепак се тие нови или партии кои што функционираат на политичката сцена една-две години, а Единствена Македонија е партија која што функционира повеќе од 20 на години, прво нели како Народно движење за Македонија, па потоа со преименувањето во Единствена Македонија. Да се навратам на прашањето од почетокот. А навистина е тешко во овие избори да добиете видливост, односно да ги промовирате своите ставови. Затоа има повеќе причини. Пред се, првата и основна причина е дискриминирачкиот изборен законник, кој што овие две условно речено големи политички партии го донесува со помош на Европа, а европејците и амбасадорите му патуваме едно прашање дали и во нивните држави има вакви дискриминирачки закони према непарламентарните и према политички партии. Се жалите на незастапеността, особено во медиумите? Особено во медиумите, особено во електронските медиуми. И таа застапеност, дури она што ни е загарантирано, тој тие 1% од 18 минути, односно 1 минута од 18 минути, го делиме со останатите непарламентарни политички партии и испаѓа дека во еден час, за разлика од двете партии кои имаат по 8 минути, ние имаме по 5, по 6 секунди која ќе го поделиме. Меѓутоа, и тие 5-6 секунди не ни остава да си ги промовираме своите ставови. За жал, очигледно, посебно оние телевизии со национална концесија се одредени кон големите политички партии и тие се дополнителни виновни заради тоа што оној деклариран мултипартизам ние го сведуваме на дво или пак евентуално на три партизам. Впрочем, не само изборниот законник, туку и дел од телевизиите, односно сите оние големи телевизии го промовираат и протежираат со начинот на промовирање и со начинот на форсирање на лидерите и раководството на тие политички партии, едноставно работат на штета на мултипартийноста во Македонија. Сепак, успевате ли на терен да пробијате до тие што мислите дека се ваши подвижници? Па, сигурно... Бидејќи малку и со пандемијава, сега и тоа е отежно. Да, сигурно дека е проблематично. Ние пред се на социјалните мрежи се обедуваме да направиме поголема видливост и тоа сега, за сега, мислам дека солидно ни оди. Факт е дека не можеме онака да действуваме од куќа на куќа, од куќа на куќа, од семејство до семејство. Меѓутоа, среќни сме што
сме препознатливи, сме долго на политичката сцена и дополнителна предност е тоа што за сите овие години на функционирање, јас па и сите оние мои коалиционни партнери, нема човек кој што има црна дамка во својата историја и оттаму полесен ни е пристапот и сигурно поголема е вербата во оние со кои што разговараме да го дадат својот глас за една. Ние во оваа кампања употребуваме еден израз да избереме народни пратеници, бидејќи се покажа дека сиве овие досега избрани се всушност политички платеници и послушници на раководството на политичките партии. Едноставно тоа се луѓе во кои што во највисокиот законодавен дом не размислуваат со свој ум, со свој став, не се консултираат со граѓаните, туку приоритет имаат како да постапат по наредбите и заложбите на нивните политички раководства. Дали треба да стиснат зелено или треба да стиснат црвено, мора да им каже нивниот лидер. И оттаму ние сме против тоа и на нашите пратеници ќе им дадеме максимална слобода во тој сегмент да одлучуваат, меѓутоа пред се консултирајќи ги граѓаните, бидејќи што се случува. Ниту еден пратеник, откако ќе биде избран, сепак е таков пропорционалниот систем, верувате дека тој не знае каде му е општината, каде што има, кој е градоначелник. Ние сакаме од народните пратеници да направиме спона помеѓу централната и локалната власт, да помагаат во инфраструктурните проблеми. Не може да имаат програми, база. Да имаат база. Не може да речеме една капитална, една наменска, една блок дотација која што им следува согласно законот за финансирање, да нема учество на локалната самоуправа, а најмалку пак да е информиран пратеникот. А тоа да го прави од ракав или врз основа на некои интерни критериуми министерот во ресорното министерство. Минатиот пат тоа го разговаравме, но неопходно е повторно да го повториме, бидејќи за што станува збор. Некако сте групирани во една база на партии, на движења, на субјекти кои што го споруваат препсанскиот договор и во принцип се добива впечаток дека се сведувате само на тој тип на политички прашања. Имате ли друго нешто што им нудите на гласачите што ги надминува овие строго политички и тоа би рекол овие жешки теми, најжешки теми? Од социјална економија и така натаму, бидејќи и кога ве викаат по телевизија и по медиуми, најчесто за ова се разговара преспански па преспански. Што има друго што им нудите? Има многу други работи. Значи, освен овие стратешки, 10 стратешки определби за кои што застанавме сите во овој момент од коалицијата, ние имаме неколку краткорочни, не неколку, туку повеќе, краткорочни и долгорочни стратегии, планови, заложби и така натаму. Јас мислам дека граѓаните веќе знаат. Ние први се заложивме да го укинеме имунитетот на пратениците. Чуму му е на еден пратеник имунитет. За да може слободно одговорници. Впрочем, злоупотребен беше имунитетот многу пати до сега. Тој може да говори одговорница, меѓутоа во принцип имунитетот се повикуваат кога треба да биде притворен, кога ќе стори сериозно кривично дело. Па ако стори пратеник сериозно кривично дело, зошто да има имунитет? Ние исто така се залагаме да биде укинат и имунитетот и на председателот на владата, како што го немаат министрите, или пак да речам на сите носители на високи функции, почнувајќи од судиите, обвинителите, членовите на судскиот, републичкиот совет. Значи, едноставно сметаме дека нема потреба тоа. Една од другите заложби, сеќавам се, почнам оние, ќе се обидам така телеграфски да ги набројам наши заложби, меѓутоа ќе се осврнам сигурно и на делот на социјалата, на делот на економијата. Значи во тој дел сметаме дека Уставниот суд мора да доживее комплетна трансформација. Не можете Уставен суд и понатаму да биде политички суд и да чека да му наредат политичките партии како да и каква одлука како да донесе. Како ќе се направи трансформацијата? Па едноставно јас мислам дека доколку успееме да влеземе тајната во изборот на луѓето или имате системско друго решение? Повеќе е од јасно дека е проблемот во изборот на судиите. Онаму оние кои што ги предлагаат согласно постојните законски и уставни решенија, едноставно тие се чувствуваат должници кон тие кои што ги предложили и поддржали. И впрочем, имаме многу сиесет одлуки кои што ги донел, а се резултат на на политичките партии на нивната работа и односно на нивната финална одлука. Сметам дека доколку успееме ние јавно ќе ги повикаме да дадат оставка и во меѓувреме да најдеме да промениме одредени уставни одредби и се со цел за да избереме
stručni, kompetentni i nezavisni sudi. Vidite, široka je odredbata koja što veli istaknat pravnik može da bide člen na ustavni odsud. Znači, nedozvoljivo. Ovdje imate mnogo istaknuti pravnici. Međutim, koliko se ti je dostojinstveni, koliko se stručni, to je drugo prašanje. I po što si istaknuti, to je sasvim drugo. Znači, u toj segment sigurno da će raboti. Ponatamo, ne gledam je da treba da postoji funkcija ta zamjenik ministar. To je jedna jalova funkcija. Znajete zašto je uvedena? Ta je uvedena zaradi ova etnički off balance. Da pa dobro, etnički off balance. Međutim, ušteli nije posle 29 godinike ime etnički balans. Nije uštelik, imame potpredsedatel na vladata odgovoren za sprovedovanje na ramkovni dogovor posle 20 godina. Pa to je sproveden. Prečekorini se ramkite, nije treba da razgovarame, zašto vo odredeni ministerstva ne je zastapena proporcionalna ta zastapenost. Zašto ostanatite etnički zajednici go nemate ispolnete ono i proporcionalen soodnos, soglasno ne li nivnata brojnost. Imate ministerstva koji što rakovoda, da rečeme ministrite, Albanci, neli, kada što imate po 80-90% pripadnici na albanskata etnička zajednica. Nije, nemaj me protivni dokoliko se stručni i kompetentni. Međutim, kada je, ako se zalagate za proporcionalna zastapenost vo drugite ministerstva, zašto ne go pravite vo vaše to ministerstvo ili instituciji? I golem broj na vakvi osnovni problemi koji što ne vodat nazad. Znači, nije moramo da gi postavimo, za žal, posle 30 godina treba povtorno da gi postavimo temeljite. Ne je to malo slično na ova ideja za jedno opštevstvo za site, koja do duše Zajev ja promoviraše. Bidići vi gi gledam tezite, to od prilika se poklapa so ta tendencija da prestane da se vodi ovoj tip na proporcionalni politik i tuku da se dava šansite spored... Znajete što, da Zajev i Grujevski i Mickovski ima možnost da bidat na čelo i del od njih, osvrn Mickovski, ne, na čelo na političke partije, tije prvo nema da dozvolat da imat, posebno oni koji što beja premijeri, da imat vtor premijer Vosenka, ako razmisluva na toj način. Второ, доколку размислува на ваков начин, тие нема да прават сериозни отстапки на штета на останатите етнички заедници и на штета на останатите граѓани во Република Македонија. Нема да водат сметка за прво за своите партии, а понатаму. Факт е дека има мало подобрување во однос на минатото, меѓутоа далеко е од она што го посакувам и што е нормално во една современа демократска држава. Социјала, економија. Па да, во економијата ние рековме, ќе ги продолжиме сите оние проекти. Сметам дека поради пред се некомпетентност на министерствата, ние 30 години ја градиме пругата кон Бугарија. И еве се случи да сега, пред некој ден, си заминат ради тоа што не се исплати. Ја не знам уште колку избори ќе треба да ставаме камен темелници на патиштата према Битола, према Бугарија. Жално е, после 30 години, ние повторно да ги ветуваме истите ветување туку. Еве, ние се заложуваме дека за време на нашиот мандат, доколку бидеме избрани, дека конечно ќе ги завршиме сите овие проекти. Не можеме и понатаму да дозволиме во оваа држава странските инвеститори да бидат подобро третирани од домашните инвеститори. Тоа беше една сериозна аномалија во времето на Грујевски. Ние сакаме странски инвестиции. Впрочем, сега имате и многу отворени голем број на инвестициони фондови кои што нудат капитал по многу ниски каматни стапки и тоа ќе си го привлечеме. Пари има колку сакате у светот, прашање како да. Не, како ќе ги враќаме? Како ќе ги враќаме и како ќе успееме да го подобриме стандардот на нашите граѓани? Бидејќи сте класични десничари, каков е вашиот однос кон државната администрација? Нејзината бројка, нејзината важност во учеството и во економијата и во тој капиталистички систем. Честопати во сите овие години сум говорел дека имаме ние прегломазна администрација. Сите параметри, сите студии велат дека во една ваква држава оптималната бројка е некаде 60 до 70 тилјади во јавната администрација. Тоа е 2,5 пати помалку од ова што е сега. Да, меѓутоа 2,5 пати ќе имаме поефикасна администрација. Вие сега и шуто и рогато е пикнато во администрацијата. Лепачи на плакати мораат да бидат. Па поготово што голем дел од нив седат дома примаат плата. Па тоа е недозволиво без разлика на која политичка партија да припаѓа.
Vi možete da sedite doma da primate plata, međutim... Ja ne možem. Ja moram da se odrabota vidu. Dokoliko ste člena određena politička partija i dokoliko ste lepele plakati. Dokoliko ste poslušni. Dobro, imate li sistem kako to bi, go, bi se videći? To je problem, site go kažuvat. Kako to da se namali? Što da se pravi? Znajte što, site go kažuvat, međutim, site koja će dojdat, jedinstveno gi ja umnožuvat administracijata. Ne može političkite partije da bidat glavni nositelji da bidat rabotodavač. Znači, to mora da se ukine. Ama i na seganijetu i građanite to ga očekuva. Si vi kao država, radio... Ama to je rezultat na postojano, na faktot deka državata ne ni funkcionira vo segmentot na ekonomijata. Faktot deka ti je najgolem del od... Pa vidite, našite politički partije se partije koji što imaat najmnogu brojno členstvo. Ako ga isporedite sa ostanatite politički partije, da rečam vo Evropa, malko i poširoko na Balkanu, to se praktikuva posebno vo Srbija, imate CSET, tog mora da istite pričini, CSET neli členove na politički partije, nije samite politički partije nametna, ako ste dobri, ako ste poslušni, kima mesto vo administracijata za vas. I впрочем, za mene je nedostojstveno, žalno, вие да го користите некој во политичка кампања да го злоупотребувате, притоа витувајќи му дека ќе го вработите и кога ќе треба да го вработите, некој партиски апаратчик во општинските комитети дури треба да даде согласност. Прашете колку луѓе се уценети и колку ги чини тоа вработување во јавната администрација. Јавна тајна дека работните места и согласностите кои што ги дава локалните партиски функционери во договор со високото раководство, факт е дека тие ги уценува сите оние кои што одработуваа за нив, се со цел да им најдат место, соодветно под наводници. Обично тие добиваат повисоки позиции, иако не се стручни ниту компетентни, па ниту имаат доволна квалификација за тие места. Имаме уште една минута. Ме интересира како го гледате... Јас ви оставам што повеќе просто. Да, благодарам. Како го гледате денот на гласањето? Ви одговара поголема излезност, ви одговара помала излезност? На која цифра рефлектирате? Што се вашите реални проценки? Знаете, неблагодарно е да се говори на колку пратеници ние алудирам. Сигурно алудираме да имаме своји застапници. Секоја поголема бројка е добре дојдена во една ваква ситуација. Јас сум песимист дека, бидејќи, јас вчера во една ситуација реков, не само што станавме најизолирана држава во светот, туку деновија не очекуваат изголемување, како да бев некој пророк, зголемување на бројот на заразени и починати. Вчера беше страшно она што го слушнам. Ако продолжи таа тенденција, сигурно негативно ќе влие, на излезноста. Од една страна, помалата излезност сигурно дека им одговара на поголемите политички партии, бидејќи оние неопределени. Тие имаат начин, меѓу другото и со она сето што го кажа претходно, да ги поднаводници мотивираат, односно натераат или присилат да излезат на гласање. Значи, би сакале да се ослободат граѓаните, ние заради тоа и добро е што го прифати, ако се сеќавате, јас бев првиот кој што кажа дека за да обезбедиме да не биде загрозено здравјето на гласачите и на избирачките одбори, реков дека треба да се гласа од 3 до 5 дена. И добро е што техничката влада го прифати и со уредба направи една, иако тоа во јавноста не беше промовирано, и мислам дека на некој начин ќе се олесни, ќе се овозможи да се надмине тој страф и да излезе поголем број на гласач. Би било добро да биде над 50%, меѓутоа јас сум, ако продолжат овие црни бројки, јас сум песимист дека тоа ќе биде под 50%. Јове Кегеновски, председател на ФРОДЕМ, начело и на една поголема, да кажем сега, формација која што се надпреварува нови избори. Се надам дека ќе се видиме и со анализа после изборите. Да, и ќе бидеме сигурно поголема групација после изборите. Очекуваме така, и сакаме така, да биде. Секогаш интересен соговорник. Благодарам и за ова гостување во утрешниот брифинг. Па, току нешто се случи спектакуларно идната недела, може би повторно ќе се видиме. Па, јас ќе очекувам да го прославиме заедничко нашето влегување, моето влегување во законодавниот дом. Ајде, баш ќе биде добро да имаме и такви представници.